Се надевам дека нема да му наштети на процесот. Го сметам за тест за правосудниот систем на Северна Македонија. Владењето на правето не се однесува само на одредени индивидуи. Станува збор за институциите. Северна Македонија направи значителен напредок и сега е ставена на тест. Имаме трпение да чекаме и да видиме што ќе се случи. Инзистираме на темелна и длабока истрага. Објективна истрага каде никој не е над законот. Свесен сум за интересот за најновиот развој кој доаѓа од сите европски престолнини, имајќи предвид дека владењето на правото е суштински принцип, не само како критериум за европската интеграција, туку и за стабилноста и напредокот на самата земја. Очекувам дека институциите ќе го истражат случајот професионално и транспарентно и на крајот сите вмешани ќе сносат последици без исклучок на нивната позиција во владата, во судството, во државните институции или на било кое друго место. Because probably this is the most important period since the